Засилено полициско обезбедување деновиве во Охрид, кој празнично е преполн со гости. Во пикот на туристичката сезона, кога во Охрид веќе има илјадници гости, полицијата ги обезбедува плажите, културно-историските споменици, концертите, угостителските објекти, плоштадите и познатите збиралишта на гостите. На испомош на домашните полицајци се и колегите од Србија, а патиштата до Охрид ги контролираат камерите на Safe City. Полициски службеници од униформираниот полициски состав и од криминалистичката полиција до 31 август ова лето ќе бидат на подрачјето на Охрид и ќе вршат заеднички патроли со македонските полицајци. Нивното присуство е адекватно на одредени активности кои што ќе се случуваат на терен и каде што имаме позначителна фреквенција на луѓе, се разбира централното градско подрачје во текот на целиот ден, плажите, дел од приградските населби и паркинг просторите и се разбира на места каде што се најавени концерти. Ова лето имаме бројни концерти кои што ќе се одржуваат во Охрид и тука ќе биде нивното присуство. Се разбира дека камерите на Безбеден град се тука да ги регистрираат сите оние кои што би си дозволиле зголемување на дозволената брзина. Со полна парја работат и општинските јавни претпријатија. Особено активен е Охридски комуналец, чии вработени се деноноќно на терен за одржување на хигиената во градот. Сите служби и полицијата нормално за околу безбедноста, но и сите оние кои што се под локална самоуправа се максимално спремни. Меѓутоа, тоа е начин на живот и на работа на тие јавни претпријатија, буквално години си ја работат истата работа и за тоа можеме да бидеме задоволни. Туристите истакнуваат дека се задоволни од целокупната понуда што Охрид им ја нуди ова лето. Во пикот на сезоната присутни се гости од цел свет, но сепак најбројни се посетителите од соседните земји. Ireland. Од Ирска сум. Втор пат доаѓам. Бев пред две години овде и многу ми се допаѓа Охрид. Најмногу го сакам езерото. Времето е топло и убаво, но и луѓето се многу љубезни и гостопримливи. Искрено, се чувствувам како дома. We like Ohrid a lot. Го сакаме многу Охрид. Не ни е прв пат. Доаѓаме неколку пати и секогаш се враќаме повторно. It's all very beautiful, especially next to the lake. Од Англија сум. Многу е убаво, особено покрај езерото. Љубезни луѓе, што може да не ти се допадне тука? Food and weather. Beautiful. It's really beautiful. Прекрасно е навистина. Фактот дека кога сакаш можеш да се качиш на брод и да прошеташ насекаде низ езерото ме фасцинира. Охрид е секогаш прекрасно место. Задоволува своите потреби, кој дошол за шетање, кој за уживање, кој за одмор. Она на што треба интензивно да се работи во иднина, според туристичките работници, е збогатување на понудата и продолжување на сезоната преку поголема промоција на алтернативните видови на туризам.